Очекувам до вторник да сме спремни со првиот иницијален проект, а тоа е пругата, еве, наједноставно да ја крстиме брзата пруга од Гевгелија до Табановце. Врз основа на тоа наше писмо, кое што ние заедно со Македонски железници треба да го, кога велам ние, мислам на Министерството за транспорт, треба да го ставиме до влада, владата треба да го задолжи Министерството за финансии да обезбеди финансирање за проектот. Следниот чекор би било Министерството за финансии низ еден транспарентен, конкурентен дијалог да испрати барања за финансирање до сите релевантни меѓународни финансиски институции и тие да се натпреваруваат помеѓу себе која ќе понуди најдобри услови за финансирање. Ние мислиме дека тие е Велика Британија, дај Боже да се појави некој друг кој што ќе понуди подобро и поинакво финансирање. Откако тоа ќе се заврши, теоретски доколку е тоа Велика Британија, доколку не, ќе одиме со друг проект во Велика Британија. После тоа се одбира Велика Британија како финансиер на проектот и влегуваме во реализација на проектот на начин што наједноставно, за да не оптеретувам јавноста, ќе одиме кон избор на изведувач преку нашиот закон за јавни набавки, кој што јасно ја предвидува процедурата како се избира изведувач за вака големи проекти. Железница, да имаме први истражувања на терен октомври, а прво поставување на пруга следна пролет.